Разни паркови и сплашени граѓани за безбедноста на своите миленици, откако утринава беа најдени три отруени кучиња со опасниот отров метмиол или ланате. За граѓаните има опасни кучиња, но труењето не е решение. Лаеше до мене, разбирате, и викав ваму, таму и избега некако. Еве што апелирате за кучињава? Абе, какви кучиња, шинтери, јас сум чувал две кучиња, ми ги земаа шинтери, вика, како усред центар кучиња. Сега е мода, стана сите кучиња чуваат, пуштаат, што знаат прават. А колку кучиња ве нападна? Три имаше одека. Во последните три дена десетина граѓани завршија во болница, откако биле нападнати од куча ротвајлер. За сега се уште не е познат собственикот на кучата. Освен оние најави што ги имаше по медиумите, до сега официално до градот се нема обратено ни една од оштетените страни. Комплексен е овој проблем и до сега имало такви инциденти со граѓаните, градот секогаш излегувал на висина на својата должност. Симптомите на труење од овој отров се повраќање главоболки, симптоми слични на вирус или труење од храна.